Заев не ги повврзано со аудио снимките на кои се слуша гласот на Антонио Милошовски се појавија на YouTube, иако пратеникот на ВМРО ДПМНЕ се сомнева како што рече дека токму лицето ЗЗ стои за објавувањето. Лидерот на СДСМ вели дека снимките кои биле во партијата се предадени на СЈО. Ако ги поседувале овие снимки, ќе ги објавеле како влијание врз судството. Повика да се истражи кој ги објавува материјалите. Дефинитивно, ние нашата обврска ја завршивме и таму при крајот на 2016 година ги предадовме сите материјали на специјалното јавно обвинителство. Јас жалам што во целиот тој период излегува доста материјали во јавност. Ние тоа што го објавивме, на вистина, принципиелно го направивме преку така наречените бомби. Не дозволивме да се допре во приватноста, објавивме некој пакет од 35-6 бомби, колку беа точно, која постигнавме договорот за пржинска влада, застанавме, материјалите комплетно ги спакувавме и ги предадовме. Знаете, еден дел во хард дискови, еден дел во текстуални материјали, заради тоа што и така ги добивме како транскрипти. За председателот на ВМРО ДПМНЕ е очекувано Заев да негира поврзано со објавите на YouTube, бидејќи во спротивно ќе станело јасно дека сите материјали не биле предадени. Според Мицковски, најдобро би било Заев да ја прифати поканата од Милошовски за дуел. Предпоставувам дека имаат некои работи кои што ги имаат недокажани со господинот Милошовски. Во периодот предпоставувам кои што следи ќе имаат можност да се кажат многу работи едниот и другиот. Најдобро би било бидејќи бега од мене да излеземе на повторно соочување на ТВ дебата, еве барем да прифати со господинот Милошовски да излезат на некој медиум па да си продискутираат што имаат, како имаат околу работите кои очигледно меѓу нив двајца остануваат недокажани. Милошовски пред два дена во изјава за Алфа го повика на дуел лицето ЗЗ за да објават што имаат еден за друг и јавноста да суди кој треба да се појави на суд. Пред да се појават снимките од Милошовски, тој во собрание и партиското седиште презентираше аудио материјали во кои се слуша гласот на Заев и во кои се збори за финансирањето на еден ТВ и за судството.